24-тото коло во Втората фудбалска лига го донесе четвртиот сезонски пораз за Брегалница, откако сините забележаа минимален, но сепак голем пораз од Вардар Неготино од 1-0. Па сега штипени се пред тешка мисија за директен влез во Прва лига, но ќе имаат потешкотии да го обезбедат и баражот за Прва лига. Натпревар кој можевте да го следите на М-Нет телевизија и на YouTube канал на Фудбалската федерација на Македонија. Ѓорги Шишков беше херојот на Вардар Неготино, а победата над Свајарената се славеше како огромен успех за тимот на Горан Тодорчев, бидејќи со овој триумф Вардар Неготино влезе во победничка серија и со тоа веќе е пред официјална потврда на директниот опстанок. Брегалница на шест кола до крајот ќе има многу тешка задача ако сака да избори влез во Прва лига, а пред Штипење е тежок распоред бидејќи играат со сите конкуренти за местата кои водат кон елитата. Детон и Плочковица дојде до победа на домашен терен од 2-0 против Борец, со што сега Радовишјани се пробиваат на петото место на табелата со 36 бодови, додека пак на три натпревари немаше погодоци и победници. На спортскиот канал М-Нет Спорт можевте да го следите натпреварот од Кочине, каде Осово одигра 0-0 со Беласици и со тоа дојде само до бод во тешката мисија за опстанок во Втора лига. Нула одиграа екипите на Новац и Победа, како и Кожув и лидерот Македонија Ѓорче Петров во Гевгелија. Вардарски направи изненадување откако со 3-0 го доби Охрид, а пак Башкиме со 0-5 ја декласираше Каменица Саса. Арсими забележа сигурна победа 0-2 над Скопје во Автокоманда. Во однос на табелата, Македонија Ѓорче Петров со 53 бодови е прва. Толку има Башкиме кој е втор. Арсими на третото место или во бараж зоната за Прва лига со 51 бод, додека пак Брегалница е четврта со 48 бодови. Детон и Плочковица со 36 бодови на петото место, Охрид е место подолу со бод помалку, а пак Скопје осми со 34 бодови. Кожув и Саса го делат деветото место со по 32 бодови. Вардар Неготино се одлепи на 11-тото место со 27 бодови, Новаци на 12-тото место со 25 бодови, а пак Победа е на 13-тото место со 24 бодови. Во бараж зоната за опстанок е Осогово од Кочине со 18 бодови. Борец е во зоната за директно испаѓање со 13 освоени бодови, а пак Вардарски е на дното со 11 бодови.